седнам, се си мислам, нешто си мислам. Гледам јас што ти си мислиш нешто, ама ти не ми кажуваш каква мисла те мачи. Јас сако сум жена, се ти ки имам ум. Да? Кажи ми што те мачи, може би ке можам да ти помогнам. Е, па ќе ти кажам што ме мачи. Јас за сиве овие години ништо не направив за оние што ми помогна да го задржам царството. Ниту за војската, ниту за слугите, ниту за измеќарите. Ете, тоа ме мачи. Ти не треба ништо да направиш за нив, цар. Тие треба за тебе да направат. Ниеднаш не сум ги наградил за сите години што ми помагаат досега. Па сега решив да ги наградам. Сите војници, сите слуги, сите измеќари. Епа, ако си решил така, цару, тогаш награди ги. Имаш доволно азно и богатство. Не, не е до тоа. Јас си наредив да ги наградат. Ама, кога дошле до овие двајцата, овие новите измеќари? Не може ли со нив никако да се спогодат? Не разбирам. Не може ли да се спогодат за награда? Ако беше за некоја страшна работа, ајде де. Ама спогодба за награда, не знам. Така, многу чудни табијети имале тие двајца. Чудни табијети, велиш? Тогаш не ги наградуве. Не, не. Јас сакам да ги видам тие табијети и според тоа да ги наградам. Само сега се думам како тоа да го направам. Јас си мислев оти имаш некоја голема мака, а тебе цело време во главата ти се вртеле некои си измеќари. Цару, да ти кажам, мојов ум ич не си го арчам за такви како нив. Еме, добро, јас си не барам ти да си го арчиш умот. Ти оди сега, легни си. А јас ќе одам кај советникот. Да си го арчиш умот, да се измачуваш, ами за едни двајца селани. Тие се главени кај тебе како избетери. Така, ниту се од наши од сој, ниту се од дворецов. Не те прашам јас, тебе од каде се и што се, туку како да ги наградам според нивните табијети, а и двајцата да бидат задоволни. Ако мене ме послушаш, честити царе, за тие двајца суртуци не треба ниту да ги наградуваш. Тие треба да бидат задоволни од тоа што служат во царскиот двор и што ти служат тебе и што така си го вадат парчето леп. Нема да те послушам, зашто ако имаш да ми го дадеш само тој ум што ми го даваш, таков ум може да ми даде било кој во дворецов што не ми е совет. Ама, честити царе, јас само сакам да кажам дека царот не треба да си го троши бадијала умот. Абе, тоа веќе ми го кажа. И ако не знаеш друг ум да ми дадеш, тогаш јас сам ќе мислам и ќе се сетам што треба да направам. Така е, честити царе. Ти си цар, а царот секогаш право зборува. Харно, ама... Нема ама. Ти оди и доведи ги. Ама пушти ги кај мене еден по еден, за да ги видам и чујам на што табијат се, разбираш? А после ќе знам ја што да правам со нив. Ајде, оди, викни ги.
Честити царе, двајцата изметјари дојдоа. Дојдоа? А каде се? Чекаат. Да ги пуштам? Ќе ги пуштиш само еден по еден, како што ти реков. Разбирам, веднаш. Зошто, цару, еден по еден? Ба дијала да си го арчиш времето? Нека влезат и двајцата. Не. Ти само чекај и ќе видиш што сум наум. Ме гледаш, бе? Абе, Билким не ќе е за лошо. Билким? Шо е, бре, суртуци? Дојдовте? Ајде, ајде, царот ве вика. Каде, бре? Каде? Па царот не вика. Ебе, вика, ама рече, еден по еден. Еден по еден, бо цар, кој ќе оди? Кој прв ќе оди од еден, како е рече? Аха. Еми, ти си постар. Су. Па шо ако сум постар? Е, затоа, по младиот ќе тргне по мене. Ајде. Оди. Оди. Ако е за нешто лошо? Абе, лошо, Арно, тоа ти е... Сега, оди са, царот, да те чека да не го налутиш, море. Трекај. Оди, оди, побрзо. Ајде. Ти си помлад, ти прчориш ме како. Заповедај честити царе. Е, па, види измечару. Ти овие години добро ме служеше во дворецот и добро се покажа. Значи, заслужи да те наградам. И јас така и решим. Богато ќе те наградам. Кажи се што ќе посакаш. Фала ти многу, честити царе, што си помислил на мене. Само јас не знам што да посакам. Не знам што да посака. Види. Јас ноќеска размислував и реши вака. Ти што ќе посакаш, јас тебе ќе ти дадам. Ама на оној другиот измечар, ќе му дадам двојно повеќе. Оди, оди, оди и размислувај. А патен викни го оној другиот што чека. Тој нека влезе. Ајде. Абе, шо направи овој горе, бе? Отиде кај царот. Ока па таму. Кој знае шо беле има направено. Ами јас? Јас шо беле има направено јас? Ајде. Ајде, оди, те чека царот. Сега јас одам? Оди. Да, чекай. А зошто те викна тебе царот? Ништо бе, нешто за којните да поцуридам. Ајде, оди, оди да не ти се налути царот, оди те чека, ајде. Ајде, шо ме гледаш? Да не ме лажиш, море. Не бе, јас да те лажам, оди ке ти се налути царот, ајде, оди, оди. Одам, одам, оди, оди, ебе, оди. Трчам, трчам. Оди, оди.
да ти се многу години честити, царе. Слушни ме сега добро, изнечару. Те слушам, царе. Ти овие години добро ме служеше. И јас сум задоволен од тебе. Ти благодарам, честити, царе. И затоа решив богато да те наградам. Ќе те наградам со се што ќе посакаш. Многу ти благодарам, честити, царе, ама што фајде кога ја не знам што да посакам? Па јас мислев и смислив вака. Посакај се што ќе посакаш, јас ќе ти дадам. Е, многу ти благодарам, честити, царе. Само едно да знаеш. Се што ќе посакаш ти, јас ќе ти дадам. Ама на оној измеќарот што беше пред тебе тука, ќе му дадам двојно повеќе. Разбра? Те разбрав, честити царе, те разбрав. А, само едно сакам да те помолам. Да ми дадеш 2-3 дена така, да помислам малку. Ако, ако. Оди, оди дома и размислувај. Се думам и не знам што да додумам. Стани, мори, стани! Стани да ти кажам! Стани да ти кажам! На голем таксират сум. Е, што таксирате? Голем таксират. Царот ме повика кај него. И ми рече, ќе ми дај се што ќе посакам, богато ќе ме награди, се ќе ми дај, ќе ми дај сребро, бисери, злато ќе ми дај. Злато, ти злато да бараш. Злато, ама рече и дека на оној другиот измеќар, ќе му дајал се што ќе посакам јас, него двојно повеќе ќе му дајал. Е, така не може. Не може? Не може него да му дава двојно повеќе, така не. Не може, ама не знам што да правам, не знам. Е, ајде мисли. Да мислам, ама не знам што да мислам. Да мислам. Знаеш што? Се сети, кажи. Слушай. Не. Не одам, не могу. Добро, што ти е тебе? Што ти? Ама ајде оди, ке задуцниш. Царјето ќе го налутиш. Сполајмо ти даде убава работа, глава да крениме, а тој... Оди, ќе го налутиш, царје. Ах, тој цар наш. Што е? Не знам, жено, што да правам, што да мислам, ама на голема мака сум. Голем таксират имам. Таксират? Што таксират, кој е макај? Кажи ми. Вчера царот ме повика кај него и ми рече дека богато ќе ме наградил затоа што многу арно сум го служил. И што мака е тоа? Убаво. Убаво, што мака е тука, зошто таксират? Е, што мака? Абе, маката е во тоа жено што и нешто друго кажа царот. Рече дека на оној другиот измеѓар ќе му дал двојно повеќе од тоа што јас ке го посакам од царот. Што? Два пати појка на тој другиот? Да. Леле,
Што катил царче беше тоа? Од кај се сетил за ваква работа? Зошто бе? Ќе морам да смислам, жено, нешто. Мисли. И ајде, побрзи. Да не го налутиш царот уште повеќе и знаеш што? После тебе ништо да не ти даде, а и твоето да му го даде на оној другиот, а? Чудам. И ќе морам нешто да смислам. Мисли попат, што да правиш и како да правиш. Два пати на оној. Чудам, трега. Ајде. Ќе смислам, жел, не бригај, ајде. Да мислиш. Ајде. На овој волку, на оној два пати. Леле, проклетија царство. Што бараш ме ти овде? Пак те викра царот? А ти? Шо јас? Ти ја суреди работата околу коњите? Ше суреди. Ајде бре. Царот ве чека. Сега јас пак прв да влезам, така? Не треба. Ти беше прошлиот пат, сега јас прв ќе влезам. Сега царот заедно рече да влезете. Ајде. Добро. Ајде. Да ти се многу години честити, царе. Нека ми се. Епа, ви дадов два дена да размислите, да смислите. Кажете сега, смисливте ли нешто? Ај ти прво кажи. Јас, честити, царе, Мислев нешто многу бало, ама кога ми текна дека новега ќе му дадеш двојно повеќе од тоа што ќе го смислам, се преместив и сакам сега ти мене да ми удриш 100 стапа. Аман бе? Да бе, тоа го сакам. А не му 200? Еми сега 200. Јас, честити царе, стапој неќам. Јас смислив нешто друго. Јас сакам да ми го извадиш мене едно толку, а на овој овде двете. Амаме? Да бе. Ебре, проклети едни. Е, како не ви е срам? Што фајде ќе имате од се тоа, бре, а? Што фајде ќе имаш ти, бре, ако ти удрам тебе 100 стапа, а на пријателот 200? А? А ти, бре? Што фајде ќе имаш ако тебе ти го извадам едното око, а на пријателот двете? Слушај, да станете и да си одите и повеќе да не ве видам овде во дворецот. Оти апсана ќе ве ставам. Разбравте? Аман! Доста бе! Сиктер! Сиктер, да не ве видам повеќе, да не ми излегувате пред очи. Оти малку е на таа злоба што ја имате, ова што реков, да ве изгонат од дворецот. И во апсана треба да ве става. Аман, честити царе, Сиктер, ајде, сиктера тука. Честити царе, аман, честити царе, Видели царице, видели што ќе се случеше ако ова не го направе? А какви злобни луѓе ќе ги награде? Умен си ти, царе. Многу си умен.